Почитувани граѓани, почитувани медиуми, неодговорното и скандалозно работење на градоначалникот на општина Аеродром Тимчо Муцунски предизвикува сериозни последици и негативно влијае врз најмалите, односно децата. Последен пример за тоа е вчерашниот настан, каде на така наречена приредба деца од градинка од Аеродром се злоупотребени за партиско-политички цели, изведувајќи песни несоодветни за нивната возраст, како што се „Нешто ќе те питам, бабо“ и извикувајќи пароли „Смрт или слобода“. Ваквите историски песни и пароли сметаме дека не се педагошко погодни за нивната возраст и може негативно да влијаат по нивниот воспитно-образовен процес, како и нивниот психолошки развој. Но дали Муцунски свесно ги злоупотребува децата и негативно влијае врз нив? Дали партиската идеологија му е поважна од воспитно-образовниот процес? Муцунски е повикан пред граѓаните да даде одговор дали овој настан е во негова организација, лична или како градоначалник, или можеби е под притисок на други негови сопартици. Дали и покрај негативното мислење на членовите на Управниот одбор на градинката дека ваквата содржина не треба да се изведе на приредбата, истата Муцунски ја занемарил и содржината ја извел на друга локација со дечиња од истата детска градинка. Воедно, очекуваме да реагираат и надлежните институции за ваквото скандалозно и целосно неодговорно постапување на Муцунски, наштетувајќи директно по нашите деца. Ви благодарам.